Општинската организација на Црвен крст Кочани преку низа активности ќе помага на стари, изнемоштени и осамени лица кои што не смеат да излегуваат надвор во периодот додека трае епидемијата со коронавирусот. По тој повод, од денес тимови и волонтери на Црвен крст ќе вршат набавка и достава до домовите на оние на кои им е потребно, се со цел да се заштити населението од COVID-19 вирусот. Општинската организација на Црвен крст Кочани почнува со спроведување на активности за обезбедување на логистичка поддршка на ранливи лица на територијата која покрива општинската организација. Имено, наши волонтери, тимот наши волонтери може да набавува храна, лекови и хигиенски средства на лица од ранливи категории, како што овде спаѓаат стари, осамени, изнемоштени лица, лица кои имаат хронична болест, семејства кои имаат лица со посебни потреби, како самохрани мајки и други ранливи лица. Имено, секој ден од 8:30 до 12 часот, секој работен ден, можат граѓаните, нели, од овие ранливи категории да не контактираат, нели, со тоа што, нели, наш волонтер ќе може да излезе на терен и да ги набави овие артикли. Сакам да напоменам дека нели, оваа услуга ќе биде бесплатна, со тоа што самите граѓани кои ќе не контактираат, нели, ќе треба да одвојат финансиски средства само за артиклите кои сакаат да им бидат набавени. Инаку, Анета Коцева, секретар на Црвениот крст Кочани, денеска информираше дека наредниот четврток ќе се спроведе редовна крводарителска акција во просториите на Црвениот крст во периодот од 9 до 12 часот.